Председател Иванов да не ја кочи процедурата, туку да го подпомогне процесот за спроведување на договорот меѓу Македонија и Грција за името, бидејќи Република Северна Македонија е пристојно решение со кое се запазува идентитетот и јазикот, вели првиот председател на законодавниот дом Стојан Андов, објаснувајќи ја процедурата, вели председателот на државата. Најпрво треба да го разгледа договорот, па да го испрати до собранието одговорот дали е согласен со него или не. Доколку не, во тој случај треба да ги наведе своите забелешки зашто собранието подоцна пак ќе треба да се состане да дискутира за судбината на договорот. Сепак, последната средба на Иванов со Заев и Димитров, која траеше само 2 минути, Андов ја окарактеризира како несериозен чекор од страна на председателот. Во овие вакви ситуации треба да се сочува разумот. Без оглед колку нешто ти се допаѓа или не ти се допаѓа, имаш примедби или немаш, процедурата треба да се остварува. Треба председателот на државата, кога веќе ја закажал таа средба, а дал согласност да се одржи, и тоа кај него да се одржи, бидејќи тоа го бараше премиерот и министерот за внатрешни работи, тогаш требаше да побара од него прецизно да му објаснат како течеле преговорите, кои биле дилемите и зошто така стои текстот. Затоа се потреби неколку сати, ама тој требаше да ги жртвува тие сати. Вака како што постапи, тој можеше да им каже да му го испратат текст по пошта. Анализирајќи го договорот со неговите 16 точки, онаков каков што деновиве излезе во медиумите, првиот парламентарец на државата Андов вели дека е компромисно решение во кое отстапки прават и двете страни, но најважно е што идентитетот и јазикот остануваат. Сепак вели судбината на договорот зависи од судбината и од стабилноста на владите на двете земји. Вакви работи не се прават да од задоволство и од љубов многу. Овие работи се прават заради тоа што е необходни за да ни олеснат животот, да ни го олеснат и суштинските работи да си ги сочуваме и да можеме да ги унапредуваме. Грчките медиуми пак деновиве во своите анализи пишуваат дека доколку председателот во Македонија не даде согласност, собранието повторно ќе го гласа договорот и доколку биде изгласан, во тој случај ќе биде објавен во службен вестник и без подпис на председателот.